Сте го имале ли на негде, прочитав, сте го имале на нишан во наводници, Али Ахмети, точно тоа? Имаше акција на нишан. Тоа на нишан не е на нишан. Што беше акцијата? Акцијата беше, ние бевме уфрлени седум души, имавме информација дека раководството на УЧК од Косово, од Македонија, од ова, имаат состанок на одредено место, требаше Во Македонија? Во Македонија. Добро. Требаше да ги лоцираме, да потврдиме, за да може да ги бомбардираат. И ги лоциравте? Ги лоциравме, дадовме координати, дадовме све. Тоа е тој на нишан, значи не со пушка на нишан, него Добро, добро, фигуративно, фигуративно. Фигуративно. Добро. Требаше авиона да дојде да ги исфрли тие 500 килски бомби таму у два налета, ги фрлија километар и нешто на друго место, значи тоа тогаш ми дојде до знаење дека нешто не е во ред, дека некој Во нешто приказнава, дека така? Не, некој меѓу нама Некој наđе меѓу нама. Ама изгледа Па не е таму. Па имаше, им јавија дека сме таму, некој изгледа, па почнаа по нас потера, па ние пешачевме 40 На крај уште вие можевте и да загинеме, така е. И има една таму, мислам дека жив е тој генералот се уште што му се јавив, што му се заканував по телефон, дека ако се вратам жив, дека ќе го утепам како куче. А, добро, добро. Тоа било во афект. Во афект, нели, во афект.